Огромна карпа од 5 тони повторно го парализираше патот Каменица-Делчево во близина на село Истибања. Причината е дождот, кој веќе непрекинато врне втор ден и го предизвика одронот, кој по кој знае кој пат се појавува на оваа локација. Во моментов се работи на расчистување на патот, но ситуацијата таму и понатаму е алармантна. Моменталната состојба, забележуваат се помали одрони, Кочани, Македонска Каменица, над селото Истибања има еден поголем одрон, едната коловозна лента е зафатена, сообраќајот се одвива во една коловозна лента, а карпата е некаде околу 4-5 тона. Моментално сме на расчистување на неа, санирање, да ја очистиме. Освен кај село Истибања, од вчера до денес, свлечишта и одрони има и на повеќе места на најкритичната и најопасна делница, Кочани, Македонска Каменица, Делчево. За среќа нема повредени. Иако со години наназад се ветува решавање на проблемот со одроните на овој патен правец, за сега конкретни резултати на терен нема.